храната во Македонија е безбедна, тврди првиот човек на Агенцијата за храна и ветеринарство, и покрај тоа што признава дека немаат доволно кадар за да ги прават проверките, им фалат вкупно 40 инспектори. Хрватска во четири наврати врати македонски зеленчук поради прекумерно присуство на пестициди, но и ова, според надлежните, не значело дека кај нас храната не била добра. Последно, она што беше актуелно и вие како медиуми го покривавте, значи, одредени преработки на земјоделски производи, каде што грешката е во примарното производство, односно на нива, да не речем, каде што се употребуваат одредени пестициди. Еве, ние сега скоро имавме и пратка од една соседна држава на праски, каде што востановен е законски забранетиот хлорпирофос. Моментално имаме околу 180 инспектори од сите оделенија, значи севкупно. Бидејќи ни требаат бар уште 40-тина. Во првите пет месеци од годинава биле спроведени 22.000 инспекциски надзори. Сѐ што е во промет и инспекциски контролирано е апсолутно сигурно, тврдат од агенцијата. Пет месеци од оваа година имаме во внатрешен промет извршено повеќе од 22.000 инспекциски надзори. Сѐ со една цел, да на граѓаните им обезбедиме здрава и безбедна храна. Од почетокот на годинава до Агенцијата за храна и ветеринарство биле поднесени 79 иницијативи од граѓани за вршење инспекциски надзор, од кои 32 се однесувале на безбедноста на храната. Граѓаните се пожалиле на купување храна со поминат рок на употреба, храна подготвена и послужена во нехигиенски услови, несоодветно означена и неозначена, сомнежи за труење, како и други претставки кои се однесуваат на квалитетот на прехранбените производи.